Не ви е градчето во кое македонските православни верници го наоѓаат својот духовен мир. Тука, во објектот кој е граден кон средината на 19-тиот век за потребите на италијанските католици, од 2008 година е отстапен на православните македонски верници. Со помали интервенции, со поставување на иконостас и неколку икони посветени на Свети Архангел Михаил, црквата е духовна престолнина за православните верници од истокот на Македонија. Благодарение на максималната ангажираност на црковниот одбор, предводен од Васко Стоилов, на чело со свештеникот Михајло Матевски, тука се одбележуваат сите поголеми празници, од Божик до Велигден, а секоја недела се одржува и служба. Црковниот живот во Италија, во Пиемонта, е организиран скоро десетина години, можеби и нешто повеќе, но конкретно да одговорам на прашањето, оваа црква во која што богослужиме секоја недела и на големите празници, како што и овој денешниот Воскресение Христово, ни е дадена од католичкиот владика на Алба во 2008 година, кога добивме и дозвола да ја преадаптираме, односно да ја прилагодиме на нашата православна традиција, како што можевте и вие самите да забележите. И во 2008 дојде и архиепископот на Македонската православна црква заедно со нашиот надлежен владика, митрополитот европски Пимен, кога се освети овој иконостас.